Министерот за здравство се заинтересирал за експериментот кој покажа дека нема разлика меѓу пушачите и непушачите во Скопје. Зборував со професорката и се договоривме да се направи некое друго попрецизно истражување. Од Животна средина молк, граѓаните и експертите бараат акција веднаш. Пар не пар, забрана сообраќај и така натаму. Многу порадикални мерки и последиците се многу сериозни и големи. По начелното правно мислење што го утврди Врховниот суд, а со кое сѐ што преземало и презема СЈО по 30 јуни 2017-та се прогласува за незаконско. Адвокатот Антонио Апостолски денески официјално побарал да се укине домашниот притвор за Орце Камчев и други негови клиенти во предметот Империја на СЈО. Истото го побарал и за Сашо Мијалков во петокот. Злоупотреби при вработувањето на лицата со хендикеп. Седи си дома, ќе си земеш плата и дел од платата ја враќаш. Се трудат ли надлежните да ги откријат и казнат пропустите? Ние не можеме да постапиме само на таа дојава. Мораме да имаме писмен документ, да даде изјава, за да ние можеме врз основа на тој документ постапиме. Ова е еден од четирите мали групни домови, во кои сега се распределени дечињата од домот 11 октомври. Добар ден. Како сте? Добри? Да. Затворете, ладно е надвор. Живееме секојдневно и спонтано се воспитуваме, растеме и така натака. Во кујната е нивната тетка Фимка. Денеска им подготвивме плескавици со сос и шпагети.